Еднаш во два месеци, и тоа едва 1 килограм месо може да си дозволат граѓаните со моменталната цена на месото и приходите кои ги имаат. Велат во месарници цената висока до плафон, па најчесто на трапезата може да се најде по некое парче свинско месо, многу поретко јагнешко или телешко. Не се купува како некогаш, велат пред се повозрасните граѓани на терен во Штип. Да се готви месо почесто е луксуз, а може да си дозволат само оние кои одгледуваат свињи и имаат сопствено месо. Цената скапа, прескапа. Јас до скоро купувах, јас сум од кој има потреба мора да готве. Меѓутоа, многу е скапо. За сиромах човек не е тоа. Вака как што оди, ако така продолжи, не знам што ќе се случува. Треба да се дигне народот и да прави некои работи. Помалку месо, ако треба 2 кила да земеш, ќе земеш 1 кило или помалку. Скапо, но свинско и ако има телешко, ама телешко нема, него воловско, ајде да кажеме, старо месо. Телешкото е па многу скапо. Не, јас си имам своја фарма и си колеме. Да. Сега се готве моментално, да. Сезона е. Сезона е, да. Сега не знам кога ќе почне. Посто ќе се прекине и дури е посто нема да се готве месо. После пак ќе си продолжи месо, да. Свинско. Свинско и јаре и јагне има, да. Шарпа, така. Телешко? Телешко поретко. Телешкото е малку поскапо, да. И у месарите е поскапо. Скапо е, како не? Со оваа пензија, дали ќе претераме 10-ина, 15 дена? У два месеца еднашка. И со што треба пари да имаме, младеж? Без пари не се купуваме. Со 18.000 дали струја? Те сега 4 илјадарки плати струјата. Вода имам, интернет имам. И скоро половината одат. Не, тешко е. Лекови. Тоа немогуче. Многу е тешко. Телешкото, 900 динара. 900, кај јас ќе купам? Шо е 1 кило? 900 динара. И додека од една страна за граѓаните месото е се поскапо, одгледувачите на свињи велат дека цената на жива мера свинско месо не е променета цела година. За нив е неисплатлива цената од 115 денари за килограм жива мера, бидејќи храната е со повисока цена споредбено со лани. Моментално цената на свинското месо, збориме за свежо свинско месо или жива мера, уствари, жива мера е 115 денара. Таа цена е уште од лани, од 10-ти месец, лани пред Нова година, 10-ти месец, и истата цена е цела година, не е ништо покачено. Во месарите имаше некое покачување еднаш или два пати, меѓутоа на живата мера е сѐ уште цената 115 денара, а за оние што одгледуваат више сме на рентабилност, што се вика на линија на рентабилност, затоа што лани јачмено и мумуруската беа малку поевтини, оваа година покачена е мумуруската, затоа што ја нема и у Србија. И ќе испадне дека малку е покачена храната, а цената е иста, збориме за живата мера. До Нова година нема да има покачување на цените на жива мера свинско месо, но согласно набавките на храна ќе се знае и понатамошниот тек на цената на месото.